Граѓаните од сега имаат можност да се доближат до современите европски научно-медицински текови преку формираната лабораторија во Битола, која што е посветена и специализирана за манипулација на клеточните култури од матични клетки. Проектот преку граничен центар за регенеративна медицина со матични клетки со акронимот Ремедик е развиен во соработка помеѓу медицинскиот факултет на Универзитетот Аристотел во Солун, Грција и високата медицинска школа на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Се работи за креирање на еден центар за регенеративна медицина со матични клетки. Проектот беше дизајниран на начин да се обезбеди инфраструктура. Во обезбедувањето на инфраструктурата помогна Универзитетот во Битола. Меѓутоа, посебно проектот обезбеди финансиски средства за обезбедување на потребната апаратура, обезбеди можност да се развијат протоколи за изолација на матични клетки од масно ткиво кај пациенти и овозможи да се имплементираат тие протоколи. Изолацијата на мезенхимални матични клетки од масно ткиво кај пациенти е многу значајна, затоа што на таков начин можат да се изолираат тие матични клетки, да се издиференцираат во одредени ткива кај организмот и кај оние пациенти кои имаат некакво дегенеративно заболување, да се имплементираат, да се стават на тоа место каде што се дегенерирани, за да се обнови новото ткиво. Целта на проектот е развој на две лабораториски единици посветени на ракување и манипулација со матични клетки во согласно со тоа што е потребно за безбедно ниво за пресадување на матични клетки кај луѓето. Една на Медицинскиот факултет на Универзитетот Аристотел во Солун и една на Универзитетот Свети Климент Охридски и Високата медицинска школа во Битола. Очекуваме со развојот на лабораторијата, со возможувањето на понатамошни истражувачки протоколи во тоа поле, да успееме еден ден да бидеме еден центар каде што ќе можат да бидат изолирани матични клетки од пациентите и да им бидат имплементирани, да им бидат ставени, се со цел да им се подобри нивниот квалитет на живот, односно нивното здравје. Матичните клетки се многу значаен сегмент затоа што се поврзани со развојот на малигните заболувања. Од таму и мојот ангажман посебен како медицински експерт во овој проект, затоа што и мезенхималните матични клетки, и матичните сами клетки на ракот се многу значени во развојот на ракот, а посебно во сегментот на лекување на ова заболување. Ремедик проектот е одобрен во рамките на ИПА програмата за прекугранична соработка, заекнување на економскиот развој, кој има за цел да ја подобри меѓусебната соработка во дадената област преку промовирање на одржлив локален развој.